Ракометната репрезентација на Македонија од вчера работи со 17 играчи кои се на располагање на тренерот Данило Брестовац и кондицискиот тренер Кристијан Кајчевски. По вчерашното доцнење на утринскиот тренинг, надвор од репрезентацијата се Даниел Дупјачанец и Мартин Велковски. Последниот збор за нивниот статус во репрезентацијата ќе го даде селекторот Ивица Обрван. Тој пак од лични причини на репрезентацијата ќе се приклучи во недела. Филип Талевски, кој оваа година ја заврши со многу награди, секако највредната е најдобар млад спортист на Македонија, уште на првиот собир истакна. Ја гледаме шансата во Србија, ќе се подготвиме максимално што можеме, па ќе идеме на тоа поминување, пред се прво да ја поминеме групата, па после ќе гледаме понатака. Мислам дека ќе дадеме се од себе, ќе се трудиме. Секоја шанса што ќе ни биде дадена ќе ја искористиме на максимален начин и ќе го покажеме тоа што го знаеме најдобро, ќе ги браниме боите на Македонија достоинствено и тоа е тоа. Македонија до заминувањето за Краков ќе одигра и четири натпревари, по два со Словенија на гости и два со Црна Гора на домашен терен.